Легалните такси возила од Струмица во иднина ќе имаат жолти регистарски таблици. Овој месец стапува во примена новите законски измени за превоз на патниот сообраќај, кои се однесуваат на таблиците на сите такси возила. Овие измени, вели министерот за економија, се на барање на Здруженијата на автотакси превозот. На барање на Здруженијата за автотакси превоз се воведуваат жолти таблици за такси возилата, со цел да се постигне ред во такси превозот, односно да се препознаваат лиценцираните и регистрираните такси возила и да се спречи нелојалната конкуренција во оваа дејност, односно забрана за вршење на нерегистрирана дејност. Исто така се воведува и унифицирана светлечка табла на такси возилата, информираше министерот Бектеши, кој ги презентираше законските новини за возилата. Покрај мерката за таксистите, Бектеши најави субвенција од страна на Министерството за набавка на нови автомобили и субвенции за промена на типот на горивото. Бектеши информираше дека е предвидено и поставување еколошки налепници на сите автомобили.